почитуван градоначалник, почитувани присутни, почитувани съветници. И отварам 60-та редовна седмица на Съветът на Община Свети Николе. За днешната седмица го предлагам следният дневен ред. Точка 1. Разгледувай на състоянието со COVID-19 в Община Свети Николе. Дали некой бе разбърква относно дневният ред? Бидеки никой не бе разбор, предложение от дневен ред го ставам на гласа. Кой е за? Констатирам дека дневният ред е усвоен со 13 гласа за. Точка 1. Разгледувае на состојбата со COVID-19 во Община Свети Николе. Збор има представникот на предлагачите за нова точка за дневен ред, советникот Бојан Митев. Почитуван председател, почитуван градоначалник, почитуван директорка на здравствениот дом Гаврил Горовски во Свети Николе, почитувани представници од Центарот за јавно здравје, од Министерството за внатрешни работи, почитувани колеги советници, почитувани граѓани. Најпрво да кажам која е нашата причина за ова барање за секување на ова итна седница за разгледување на состојбата со COVID, односно корона-19 во Општина Свети Николе. Именно ние како советници овде во Советот на Општина Свети Николе сме представници на политичките партии, и може би требало повеќе да се занимаваме со политика на ова време, кое што сите сме сведоци, и на овие маки, како да ги кажам, и невремиња кои што не се случија со короната, не само ние во Општина Свети Николе, туку низ целата држава, не е во ред да останеме неми и да не се обидиме да направиме нешто повеќе за нашите граѓани. Бидејќи на крајот на криштата, ние сме избрани со гласовите на граѓаните и редно е да нашиот придонес го дадеме за справување, макар и со оваа пандемија која што е во светски рамки. Токму затоа и ние како советничка група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, имајќи го во предвид дека дел од нас е и медицински лица, но имајќи го во предвид тоа дека дел од нас е веќе поминан испред млежето кое што може да се каже корона COVID-19, и сите од нас имаме некои близки кои што исто така за жал биле дел од потешкотиите кои што граѓаните ги почувствува со корона-19. Побаравме да се свика оваа седница, да изнесеме наши предлози, за кои што морам да потенцирам предходно дека може би ние како совет немаме надлежност за истите, но редно е да ги споменеме, да повикаме надлежните институции да ни дадат одговори, како би ние и граѓаните добили појасна слика и подобри насоки како да се заштитиме од ова болест која што не сите нас демне. Од тука ќе почнам со пет прашања кои што, или пет наши теми кои што би сакале да ги отвориме за да ја разгледаме ситуацијата со COVID-19 во Општина Свети Николе. Првата тема, односно првото прашање, до Центарот за јавно здравје. Беше овде коментирано во предходната седница дека премал број на лица имаме, околу 200 постојано лица кои што се позитивни на COVID секојдневно во Општина Свети Николе, но имаме премал број на лица кои што се ставени во самоизолација. Односно, тие лица кои што се позитивни пријавуваат премал број на контакти кои што ги остварили во изминатите 5 до 7 дена, како што и гласи алгоритмот или протоколот од Центарот за јавно здравје. Овде градоначалникот упатуваше на свесност, на самокритичност на граѓаните, односно на апел до сите нив кои што се надевам дека ќе допре, да сите ги пријавуваат контактите, кој што на крајот на криштата не е тоа работа која што треба да се крие заради опасноста коронавирусот да земе поголем размер од она кој што веќе го има и да се раши многу повеќе отколку тоа што е случај во моментов. Токму затоа и нашето прашање и барање до Центарот за јавно здравје, бидејќи имаме еден став кој што јас го изнесов и претходниот пат, а тоа е дека е потребно кога веќе имаме диагностициран позитивен пациент на одредена адреса, сите лица кои што живеат на истата таа адреса би треба да бидат ставени во самоизолација, не да се повикуваме на самосвесноста на граѓаните и да тие бидат повеќе свесни во таа област да ги пријават сите контакти. Јас сум свесен дека една одлука која што најпрво им беше донесена дека отсутството од работа ќе биде покриено со 100%, па истата беше ретерирана од истата таа одлука и дека тоа е пречка за самите граѓани заради финансиската нестабилност која што сите ние чувствуваме, заради тоа што отсутството од работа се
наплаќа од 70-90% во зависност од деновите кои што лицата ги поминуваат во користат боледување или ги поминуваат во самоизолација. Така да, може би е несрекна одбрана она бројка од 14 дена самоизолација, бидејќи во тие 14 дена луѓето кои што остануваат во самоизолација добиваат само 70% од своите нето плата. Така да, доколку беше ден повеќе, луѓето ќе добиваа 80%, но не се не е тоа наша одлука и не е наша тоа работа. Па прашањето гласи до Центарот за јавно здравје, односно не е само прашање, туку е предлог од наша страна. Дали ние како Центар за јавно здравје на подрачјата на Општина Свети Николе имаме надлежност да заедно со Општинскиот кризен штаб или би можеле да препорачаме до Републичкиот кризен штаб или до Центар за јавно здравје кој што ги координира сите овие Републичкиот завод за здравствена заштита и сите останати кои што се вклучени во евиденцијата на пациентите и на оние кои што треба да станат за самоизолација, дали имаме можност да ние превентивно, односно делуваме на овој начин кај што го кажав и предходно, да кога веќе во на одредена адреса се појави пациент кој што е позитивен на корона, сите луѓе кои што се водат на истата адреса бидат ставени во со решение за самоизолација, онолку колку што налага законот, односно протоколот за лица позитивни и лица во контакт со позитивни лица од COVID-19. Тоа е првото прашање, јас ќе ги поставам сите, па би можеле на крајот да добиеме одговор за сите истите, за сите овие кои ќе ги поставам. Второто прашање е прашање до директорката на Здравствениот дом. Јас пред две седници пред да се свика ова, пред да подпишеме барање за секој новит на ова седница, поставив едно советничко прашање, кое што резултираше со подобрување на состојбата со собата за изолација, популарно наречена, која што ја употребува пациентите кои што се диагностицирани со COVID и прима малте не тоа беше дневна амбуланта или дневна болница, како сакате наречете, а каде што пациентите прима инфузиона интервенска терапија, која што и беше припишена од страна на инфективните одделенија, дали во Штип, дали во Скопје, дали во Велес, каде што ние гравитираат пациентите. Значи, во тие моменти условите беа, искрено морам да констатирам, недоволно неугледни беа, морам да кажам. Ситуацијата гледам дека е променета, значи се ставени кревети веќе, пациентите гледам дека примаат, но еве јас апелирам до директорката на Здравствен дом, ние како совет се надевам дека едногласно ќе бидете поддржани. Ние усвоивме една сума на средства која што е предвидена во буџетот за 2020, не сме усвоиле, тоа се уште нацрт предлог буџет за 2021, значи се уште треба да се усвои, но сметам дека ситуацијата е алармантна, ние не треба да чекаме 2021 да почнеме да го реализираме буџетот, па да се обезбедат средства за да тоа да се случи. Јас сметам дека ние како советници ќе дадеме потполна подршка, дека за се она кое што е потребно на Здравствениот дом за инфраструктурни зафати во делот на собата за изолација, да не само собата за изолација, сите услови кои што се потребни за подобро збрижување и диагностика на пациентите со COVID, да ние како совет одредиме средства за истите да бидат способени, направени да бидат пристојни за сите са пациенти. Значи, некој ќе ми каже дека тоа е надлежност на Центарот на Здравствениот дом, на Министерството за здравство, но јас пак ќе повторам нешто што го кажав пред две седници, дека многу здравствени домови во Македонија се реновирани со средства, со дел од средствата на советите, односно на општините. Еден од тие примери се Здравствениот дом во Радовиш, Здравствениот дом во Ландо, значи можам да набројам многу, јас сум ги посетил сите таква заради природата на мојата работа. Тоа е второто прашање, третото прашање исто така се однесува до директорката на Здравствениот дом и тоа го покренав исто така пред месец ден, ако не се лажам, пред две седници е една од четирите параметри кои што пациентите со COVID се нај би требало да ги следат редовно за да се следи ситуацијата со вирусот. А тоа се направање на крвна слика, ЦРП и сите останати параметри кои што укажува дали постои инфекција или каква е состојбата со пациентот, односно рентген снимка, сатурацијата која што многу често знае да биде намалена во случај на COVID. И четвртата, како да кажам, може би и најскриена
најскриен параметар кој што пациентите од COVID многу знаат често да го превидат и самите доктори, а тоа е нивото на дедимири. Како што кажав и тогаш, не сакам сега стручно да се изразуваме што тоа значи. Лаички, тоа е протеин кој што одговорен за коагулацијата на крвта. Многу често во случаевите на COVID знае да биде на високо ниво, да се случи создавање на плаки тромби, да тие резултираат со бронхоемболија, срцеви, мозочни удари и фатално по самите пациенти. Така да тие дедимири до сега пациентите ги диагностицираат дали во приватните установи како Авицена, Биотек во Скопје, па се чека редови тие самите не се изнемоштени, не може да патуваат на долги стази, дали тоа го правиа во Заводот за трансфузиологија во Штип, дали во Велес, но колку што знам и сите вие медицинските работници се свесни дека многу ретко и многу тешко се наоѓа термин за да тие пациенти бидат диагностицирани, преоптаварен е целиот систем, тоа мораме да констатираме. Но ние мораме да еве еден предлог, односно една идеја од наша страна, не е тоа предлог, дали е возможно да сите пациенти кои што се COVID позитивни, кога веќе даваат своја крв за крвна слика, би можеле да уште една и провета која што е со буферот натриум цитрат биде однесен или да склучи здравствениот дом да исконтактира, како што издействувавме да воопшто на Свети Николе се прават брисеви, би можеле да на овој начин извршиме дополнителен притисок кон Министерството за здравство и здравствените институции да ни возможат да пациентите од Свети Николе ние дали општината, дали здравствениот дом да обезбеди посебно возило во кое што пациентите кои што давале крв за испитување на дедимери бидат однесени до, пошто тие пациенти се изнемоштени, мораме да признаеме, не може да одат до Велес, до Штип, многу од нив се со кислородна подршка, примаат со маски за кислород. Тоа е еден траурна ситуација, морам да констатирам, и не дај Боже да сте во кожата на тие пациенти. И затоа сакав да апелирам да нештата бидат овозможени, да луѓето овде дадат своја, односно, крв во епрувета, а таа истата биде на некој начин од здравствениот дом или дали од општината однесена до Заводот за трансфузиологија, дали во Штип, дали во Велес, дали во Скопје, на било кој начин ние да издействуваме здравствените власти и Министерството за здравство овозможи диагностика на дедимирите за пациентите COVID позитивни во општина Свети Николе. Тоа е второто, четвртото прашање, тема, како да кажам. Трето, извинете, ги промашив и двете. Четвртата тема која што сакам да ја отворам е до градоначалникот на општина Свети Николе. Се работи за веќе усвоен буџет на општина Свети Николе за 2020 година, во кој што ние имаме усвоено доделување на социјални пакети за социјално ранливите семејства за новогодишни пакетчиња, новогодишни пакети така наречени. Јас сметам дека секој од тие социјално ранливи категории може да одвои 10 денари за маска, толку чини самата маска. Но секој од тие семејства се изложени на голем ризик, бидејќи иако тие живеат во дел од нив и во субстандардни услови, имаат лимитирани средства, начинот на живот, да не го спориме каков е овде, не би требало нивните приватни работи да ги изложуваме овде пред јавноста, но сметам дека тие немаат доволно средства да приуштат витаминска терапија, односно терапија која што би ја подигнал нивниот имунитет и не де Боже подобро би ги спремил за соочување со овој COVID кој што доаѓа, кој што сите нас не демне. Токму заради тоа, нашиот предлог како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата е да во социјалните пакети кои што се предвидени за социјално ранливите категории на семејства за 2020 година, за веќе усвоениот буџет, во тој пакет бидат вклучени овие витамински додатоци на исхрана, додатоци во исхраната се, тоа се фуд саплементи, дали витамин С, витамин Д, цинк, селен, стручните лица нека наложат, нека дадат мислење на општината за да во тие пакети навистина се состои тоа. Мислам дека е многу попотребно на тие семејства во овој момент да имаат соодветна витаминска терапија од колку сок или она која што представува храна секојдневна на самите. Зборам за основните намирници, секако не би требало да се бидат изоставени, но сето она која што се смета како дополнителна во пакетот на социјалните семејства би требало да биде фокусирано на оваа витаминска терапија. Па може би ние како совет да издвоиме и дополнителни средства за сето тоа, доколку сметате дека тие социјални пакети се толку средствата предвидени за тие се премалку за да биде се тоа покриено. Значи, јас и ние како советничката група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата ќе дадеме секако поддршка за се што е потребно за
ова идеја која што сега ја спомнуваме. И петото прашање, односно тема, која што ја отвораме, за тоа што сега сме 12. и 11. декември, се ближат новогодишните и божикните празници, сите ние сакаме да ги дочекаме во кругот на близките, но има луѓе кои што многу често знаат новогодишните и божикните празници, сите ние, не само тие луѓе, да го пречекаме во локалните гостителски објекти, да прошетаме некаде така да го искористиме периодот за дружба со најблиските. Па јас прашањето од општинскиот кризен штаб и градоначалникот командант на истото, дали е ми став и мислење, бидејќи сите гледам сите градови го малтене и сите општински кризни штабови имаат свои ставови во врска со времетрајањето на работа на гостителските објекти, што треба се преземе и како треба се преземе. Со оглед на тоа дека сме ние трети по инциденца на ковид пациенти во на 100.000 жители во Република Македонија, ние би морале да бидеме проактивни во оваа насока, да изнесеме наш штаб, односно како општински кризен штаб, да препорача до републичкиот кризен штаб, што ние како општина која што е една од општините со најголема инциденца на ковид пациенти, мислиме и размислуваме да треба да бидат мерки во смисла за, бидејќи комисијата за заразни болести, ја сваќам таа стручно тело кое што донесува централни одлуки и одлуки кои што важат на територијата на Република Македонија, но ние како општински кризен штаб во Свети Николе подобро ја познаваме состојбата во градот отколку комисијата за заразни болести. Би било добро да ние бидеме први кои што ќе кажеме наше мислење за ситуацијата во општина Свети Николе. Значи, не ми е намерата, ова се сите пет теми и прашања. Не ни беше поентата да ние овде разговараме за политика, не ни е поентата на крајот на криштата да полемизираме на политички теми или да заработуваме политички поени. Ниту пак да овде држиме стручна расправа и демагогија што всушност би требало да биде преземено во однос на корона. Ние како Совет на општина Свети Николе можеби сме најповикани, не знам граѓаните од кого друго да очекуваат. Советот за јавно здравје ние го формиравме, комисијата за јавно здравје ние го формиравме во рамки на Советот на општина Свети Николе. Но сепак ние сме тие кои што можеби би требале да дадеме свој придонес, пошто имаме доволно медицински лица во меѓу членовите на Советот на општина Свети Николе, па да дадеме свој импут, односно свој придонес во третманот, односно во дијагностиката, испречувањето и подоброто справување на сите граѓани во општина Свети Николе со корона. Така да ви благодарам, се надевам дека ќе имаме одговор од страна на надлежните институции. Благодарам. Фала. Благодарам, Боја. Првото прашање беше до Центарот за јавно здравје, Јулијана Повели. Извини, Јулијан. На... Вечер на сите. Значи, Центарот за јавно здравје нема никаква надлежност да става никого во изолација. Таа надлежност ја има исклучиво Државниот санитарно-здравствен инспекторат. Ние ги работиме анкетите. И анкетите се според кажувањата на позитивното лице. А не секогаш тој што живее на таа домашна адреса и моментално на таа адреса. Не секогаш и позитивното лице е на таа адреса која што е наведена во здравствената легитимација, официјалните податоци републички. Така да се останува на тоа кој ќе пријави позитивното лице, па мора да се разговара со тој контакт пријавен, па тој да ја потврди дадената информација. Таа анкета ние праќаме на инспекторката и она ги изработува решенијата. Апсолутно никаква надлежност немаме сите на наведената адреса да се стават во изолација. Тоа е. Се останува на совеста на граѓаните. За жал. Е сега. Благодарам. Се надевам дека... Второто и третото прашање беа до директорката на Здравниот дом. Поверете.
Во врска со првото прашање, добро вечер. Значи, во врска со првото прашање, дали околу реновирањето на собата за изолација. Значи, ние веќе направивме одредени реновирања, односно зидовите беа испукани, распаднати скоро, така да тоа се обруши се што беше овакво разрушено, одлепено, се поставија мрежи и се изгледува тоа, избелено е. Понатаму на местото на плодот, плочките беа винас и беа искршени. Ги сменивме со ламинат. Грејењето го решивме со термопечка, значи таму имаме термопечка 6-ка. Прозорите се добри за сега, значи функционални се, може да се отвори да се прави проветрување. Значи, можевме да ги смениме и прозорите со ПВЦ прозори, меѓутоа бидејќи имаме изработено елаборат за енергетска ефикасност, со кој што сакаме да аплицираме за грант од Светска банка, а ако не беше предочено, затоа што имаме добар дел од прозорите сменети, некаде околу 50%, дека со промена на неколку прозори би можеле да го промениме тој процент. Помалку од повеќе од 51%, значи да не бидат сменети повеќе од 51% прозори, на тој начин би можеле да не го добиеме грантот. А со тој грант би добиле замена на кровот, понатаму енергетски штедлива фасада, понатаму решавање на парното грејење со тие термални пумпи, понатаму фотоволтаици, значи многу работи. Заради тоа и не ги сменивме прозорите, значи останати се тие прозори, прозорите диктуваат, затворени се, еден може да се отвара за да се направи повремено луфтирање и вентилација. Значи поставени се таму 4 кревети кои што ни служат за давање, односно прегледи и давање на терапија за време на трета смена, за време на викендите, за време на празници, значи кога функционира само итната помош, тудека во текот на неделата, доктор Билјана, та е специализант по клиничка биохемија, е вратена назад и доброволно прифати да ги обавува домашните посети кај болните од COVID-19, значи тие што се на домашно лекување и што се со полесна клиничка слика. Значи, за сега, она што требаше да го направиме, ние го направивме. Повеќе не би чепкале, бидејќи реков ќе се поремети со односот на заменети и незаменети прозори и би можеле да го изгубиме тој грант, а се надеваме дека ќе го добиеме грантот. Заради тоа и не сме ги смениле прозорите таму. Во врска со дедимерите, значи, за овие години ние направивме огромен нишчекор во лабораториските исследувања, значи во лабораториската дејност. Имаме многу, значи набавивме современа модерна лабораториска опрема. Прво го набавивме биохемискиот анализер BioSystem 200. Сменивме стакларијата, односно до тогаш се работеше со стаклени епрувети кои што се мијат. Па тука човечкиот фактор измиено, неизмиено, имаше големо влијание. Значи сменето е сега со вакуум, со вакуумски проветри, со себоцка со вакутајнери, значи со што субјективниот фактор е максимално исклучен. Понатаму, значи годинава распишавме тендер за набавка на имунолошки анализер, значи тендерот е завршен. Имунолошкиот анализер е добиен, значи со него ќе работиме хормони, односно тироидни хормони, понатаму ќе работиме тумор маркери, односно ПСА, CA19, 9 и CA, значи тие три маркера ќе ги работиме, ќе работиме тропоним, ќе работиме и дедимери. Значи апаратот е набавен, во тек е постапката, односно тендерот за реагенси, значи тендерот веќе е одбран најдобриот понудувач, и во тек сме на склучување на договори. Значи, за некој ден или до крајот на месецов ние веќе ќе работиме и дедимери. Значи, иако не сме знаеле што ќе се случи годинава, ние во кога сме го донеле планот за јавни набавки во 2000 и
20 година на почетокот, значи не сме сгрешила и сега ќе можеме и тоа да го работиме тога. Тука со тоа ќе олеснеме навистина на нашите пациенти, ќе ги поштедиме од денгува нивните членови од семејствата, понатаму трошуците, чекањето таму, гужвите и така натаму. Уште една работа ќе воведеме во врска со лабораторијата. Значи, ја имаме и набавивме, односно донирани апарат за електролити, така да веќе работиме натриум и калиум. На самиот апарат нема калциумска електрода, значи и тоа ќе го набавиме, така да ќе работиме и калциум. Во текот на наредната година веќе ќе почнеме да работиме и калциум. И уште едно тоа сакав да кажам, значи исто во прилог на оваа епидемија и намалувањето на гужвите во здравствениот дом, чекање на резултати и така, значи ќе воведеме лабораториски информатички систем, односно ќе ги поврземе апаратите со компјутерите на докторите кои што ги издаваат упатите за лабораторија. Така да се надевам дека до крајот на годинава, откако ќе ги добиеме ова ќе истече тендеров, до крај ќе има вакво тендерот што ни е за набавка на компјутери, бидејќи ни треба дополнително компјутер за таа работа. Значи, до крајот на година, евентуално на почетокот на 21 година, ќе настане поврзување на компјутерите во лабораторија и лабораториските апарати со компјутерите на матичните доктори, односно специјалистите кои што издале лабораториски упати Лу-1 или Лу-2. На тој начин пациентот нема да доаѓа да си го зема резултатот во амбуланта, односно ќе дојде само еднаш кога ќе му бидат земени материјали за лабораториско исследување, а понатаму ќе бидат овакво резултатите испратени на, во, мислам, извештаите, матичниот доктор ќе може да ги отвори и да ги испечати на својот компјутер и да го извести пациентот за неговите резултати. Значи, ќе намалиме гужвата во амбуланта, ќе намалиме чекањето по ходниците, ќе намалиме незадоволството на пациентите. Тоа, нешто друго да ми треба. Благодарам. Четвртото и петото прашање беа поставени до градоначалникот. Збор има градоначалникот Сашо Велковски. Почитувани председатели, почитувани советници, почитувани присутни, еве во однос на прашањата од страна на господинот Митев за првото прашање што беше директно поставено до мене околу социјалните пакети. Да кажам дека тендерот е завршен за социјалните пакети, знаете дека се престојните празници се наближуваат, така да моравме да го завршиме тој тендер што побрзо врз основа на спецификацијата што ја пуштивме на лета тендерот. Ова што го споменувате околу витаминските фактички додатоци, можам да кажам, дека не сум надлежен во тој дел, дали можеме, не сум здравствен работник, дали можеме ние самостојно да внесуваме, односно да иставаме на овие во пакетите, значи витаминска терапија, ја мислам дека тоа е надлежните, тоа се надлежни матичните лекари во тој дел, нем да утнеме нешто па потоа да бидеме криви. А од друга страна, во склоп на социјалните пакети ќе има и заштитните маски за сите овие пакети што ќе даваме на социјално загрозените. Што се однесува до второто прашање во однос на престојните празници, еве денеска го утврдивме и протоколот за како ќе се овива и за Свети Никола, значи она ќе има само свечена академија во Домот на културата. Од друга страна, она литијата што беше и Славскиот колач нема да, бидејќи мораме да ги почитуваме протоколите, мораме да ги изоставиме оваа година. А во однос на новогодишните празници, секако, еве, можеме да заземеме став и вие како совет со препорака и до кризниот штаб на Македонија да можеме да
препорачаме што понатаму, значи што е како, следејќи ситуацијата, се знаат протоколите кој е, значи ресторантите нема да работат, не верувам. Мислам дека и кризниот штаб на ниво на држава дека ќе заземе конкретни мерки во однос на работењето и на рестораните и на кафаните и секако и на хотелите. Се надевам дека во наскоро време ќе добиеме конкретни протоколи кон она што понатаму, бидејќи тука настапуваат на сцена и Министерството за економија во однос на, односно пазарната инспекција во однос на почитување на мерките и протоколите за работа и на кафичите, и на рестораните, и на хотелите, секако и тука и вклучувајќи и МВР и сите они државни институции што се надлежни за контрола на работењето на овие објекти. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Советникот Бојан Митев. Ќе морам да извадам маската за да бидам разбран. Благодарам. Значи, би сакал да дадам, како да кажам, реплика на сите овие одговори на моите прашања кои што беа поставени. Најпрво на Центарот за јавно здравје. Ве апсолутно разбирам, јас за тој кажав дека можеби ќе покренеме многу прашања и теми кои што не се во наша надлежност. Но за жал морам да констатирам дека ова кое што вие го изјавивте всушност ни укажува на сите нас дека политиката за превенирање на ширењето на коронавирусот е апсолутно погрешна. Не може во Свети Николе да имаме 200 активни случаи на корона позитивни, а да имаме 60-70 лица кои што се пријавени како контакти. Значи, тоа е оставено на свеста на граѓаните и ситуацијата е таква каква што е. Сите сме сведоци што се случува и затоа имаме такви бројки какви што имаме. Ова е констатација. Второто, во однос на прашањето кој што беа поставено од директорката на Здравен дом. Немојте да ме сватите погрешно, директорке, но многу побитно е здравјето на граѓаните отколку проектот за енергетска ефикасност за Здравен дом. Јас ќе ви дадам еден предлог. Извадете ги тие каде што се потребни во собата изолација, ставете ги на друго место каде што веќе има ПВЦ прозори. Здравјето на пациентите нема цена, не сега прозорите дали може ли да се отворат или не може ли да се отворат. Ве молам, немојте заради некој иден проект и некој енергетска ефикасност од Светска банка, кој што ќе ни биде доделен гарант, ние заради некој едно добро да занемариме на здравјето на граѓаните во овој момент. Немојте, ве молам. Значи, да направиме, ако треба, ќе ги вратиме прозорите, пак кога ќе аплицираме. Ова, веројатно, може би ќе престане и нема да биде ваков случајот кога ќе се јави вакцината. Итноста на ситуацијата налага да ние мораме да преземеме итни мерки. Јас сваќам дека вие размислувате долгорочно и тоа е во ред и тоа е правилно. Но овој момент не можеме ние долгорочните мерки да ги ставиме, долгорочните наши плани и планови идеи пред она кое што сите нас не демни. Верувате, пациенти таму кои што лежат, да ги прашате сите нив и нивните семејства попрво би ставиле прозори и би возбедиле подобри услови отколку да чекаме здравствениот дом да се реновира. Со грант на Светска банка. Немојте, ве молам. Значи, апсолутно ние овде ја свикавме оваа седница на наше барање, на советничката група, за да ние дадеме пас и отворено и зелено светло за се оно кој што вие сметате дека е потребно. Во овој момент, немојте на жртва ковид пациентите да бидат на некоја една енергетска ефикасност на здравствениот дом. Сваќам, дај Боже да се случи Светска банка да се одобри грант, тоа ќе биде здравствениот дом, вие не во незаведна ситуација, не убаво изгледа, треба да се реновира, треба се да се поправи. И тоа е наш приоритет во иднина. Но во моментов нашите приоритети се што побрзо и подобар третман на пациентите. За димерите секоја чест што еве до крајот на годината, но исто пак ќе повторам како и за прозорците. Јас ова нешто го најавив пред еден месец. Месец дена помина. Секој ден е вреден кај корона пациентите. Секој ден е нова промена, нова борба. Секој ден е битен за истите. Јас ве сваќам, вие ја искористивте говорницата за промоција, се оно што кое што сте направиле за стениот дом. Ве разбирам, значи имате свои емоции и придонес кон сето тоа. Но во моментов сите ние треба да ги трнеме еполетите и сето оно кое што било зад нас и да се фокусираме на она кое што е наш приоритет. Моментот приоритет е пандемија. Не во Свети Николе, не во Македонија, во светот. И овие идеи и предлози се добронамерни, ниту
имаме намера да спориме кои истите. Само коментирам за она кое што го слушнав како одговор. Во однос на излагањето на градоначалникот, во однос на додатоците во Искрена, тоа се почитувам градоначалник додатоци во Искрена. Јас 10 години сум во фармацевската индустрија. Сум регистрирал и лекови, и ОТЦ производи, и додатоци во Искрена. Додатоците во Искрена не спаѓаат во производи во кои што е потребна лекарска согласност за истите. Значи, ниту обштината има никаква пречка, нити има каква законска нелагодност да го тоа направи или забрана исто да го направи. Додатоците во Искрена се абсолютно исто како оно што кој ќе го ставите во самите пакетчиња за социјално ранливите, социјалните пакети за социјално ранливите семејства. Значи немате, ве уверувам, значи нема тичните лекари дека биле надлежни, не ово или оно, ве уверувам, нема ама абсолютно никаква пречка да општината Свети Николе, општина Свети Николе во социјалните пакети кои што веќе вие кажавте тендерот е завршен или во некои идни пакети кои што можеби ги намениме како пакети само за социјално ранливите категории до крајот на годината, не е проблем да ги изгласаме како такви, нема проблем никаков да стави витаминска терапија. И ние не негуваме тука, јас кажав дека потребно е само стручно лице, директорката на здравствениот дом е доволно стручна, секоја честна директорката Билјана која што се нафатила тоа да го прави. Можевме да прашаме и до инфектолозите низ државата, едно циркуларно, не едно писмо до сите, некој ќе ни одговори. Или на телефон можеме да се јавиме. Апсолутно, па и на крај крајава, сите знаеме што е потребно. Сме преплавени од мас медиумите со сето оно кое што е потребно во време на корона. Така да, витамин С, цинк, селен и витамин Д се необходни. Тие се сите кои што ги ние, нема потреба да прашуваме за стручни мислење. Доколку ситуацијата таква, каква што вие кажавте дека е завршен тендерот, јас предлагам да ние како совет изгласаме итна некоја ставка за пренамена на средства во буџетот за 2020 година, каде што согласно со она кое што некоја математика ќе биде пресметена колку семејства се уфатени со социјалните пакети, колку чини еден таков пакет како би го рекол витамински додаток во Искрена, да бидат доделени на тие семејства. Како што кажав, маската секој може да ја купи. Витамините не секој. Цените се навистина покачени во овој период. И зона прашање дека за ставот за новогодишните божикните празници, добро е тоа дека имаме став за 18 декември, но да, како што и може да ви сте во право, ситуацијата се менува ден на ден, не знаеме какви ќе бидат бројките пред нова година, но пак не се требаше, не требаше, туку би било добро да ние имаме став како општински кризен штаб уште од сега, дека не сме во завидна ситуација, нас ни е потребно некоја рестриктивна мерка, било што, да кажеме некој свој став. Ние се вака чекаме протоколите од Комисијата за заразни болести, препораките од Комисијата за заразни болести, протоколите кои што ќе бидат освоени, значи, пак се водиме од тоа кое што ќе биде на централно ниво. Поентата и замислата на моето излагање првично беше да ние како општински кризен штаб бидеме иницијативни, само иницијативни, да ние повлечеме нога и ние први истапиме со на кој што сметаме, дека бидејќи во тој општински кризен штаб заседава веќе, ако не се лажам, 9 месеци. Имаме искуства вакви и такви. Имаме разни профили на луѓе кои што се во истиот тој општински кризен штаб. Така да е добро да тие имаат своје мислење како би требало да бидеме и односно како треба да бидат препораките кон здравствените власти, централни здравствени власти во однос на празниците кои што предстојат. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Градоначалник Саша Велковски. Ке почнам од крајот само на господинот Митев во однос на она што како кризен штаб ние го правиме, јас и кажав. Значи, можете да донесете на советот препорака, вашата препорака ќе биде проследена, значи и преку кризниот штаб, значи ќе држи повеќе за да можеме да ја проследиме кон повисоките органи. Стојам на располагањето, значи тука нема бегањето. А што се однесува до социјалните пакети, уште еднаш потенцирам завршен тендерот.
тендерот е завршен. Немаме време за распишување на нов тендер. Немаме време, луѓе. Значи, ставката буџет е таа. Едино можеме, значи, наредната година, со почетокот на годината, да се распише тендер токму за овакви работи, бидејќи како ставка буџет ја имаме веќе, така да, значи, зборам за социјална, за овие додатоци на храна, што господинот Митев го кажува. Така да можеме да најдеме, бидејќи се уште буџетот за 2021 не е донесен, веднаш да распишеме тендер за 2021 во јануари. Мислам дека, еве, овие са 20 дена е нова година, што се вели, потоа можеме да се отварат можностите да распишуваме на тендер токму за вакви набавки на конкретните социјални случаи, за да ги помогнеме во однос на оваа терапија. Благодарам. Дали некој друг бе разбор? Бидејќи никој не бе разбор, 15 минути пауза со цел да ги усогласиме заклучоците кои ќе произлезат од оваа седница на Советот. Врз основа на водената расправа, Советот на Општина Свети Николе, на седницата одржана на ден 11.12.2020 година, водејќи расправа за актуелната состојба со COVID-19 на територијата на Општина Свети Николе, ги донесе следните заклучоци. 1. Советот на Општина Свети Николе му препорачува на градоначалникот на Општина Свети Николе во пакетите за социјално ранливите категории за 2021 година да се вметнат и додатоци на исхрана. 2. Советот на Општина Свети Николе му препорачува на Општинскиот кризен штаб да поднесе барање до Републичкиот кризен штаб за донесување на протоколи за работа на гостителските објекти за престојните празници. И 3. Советот на Општина Свети Николе упатува апел до граѓаните на Општина Свети Николе да се придржуваат до мерките препорачани од надлежните институции и заболените од COVID-19 да ги пријавуваат контактите со цел на времено детектирање на потенцијално заразени граѓани. Дали некој бара по однос на предлог за клучоците? Бидејќи никој не бара разбор, овие за клучоци ги ставам на усвојување. Кој е за? Констатирам дека за клучоците се усвоени со 13 гласа за. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, ја затворам 60-та редовна седница на Советот на Општина Свети Николе. Благодарам.